Скоро 70% од учесниците во сообраќајните несреќи се млади лица на возраст од 20 до 40 години. Од нив најголемиот дел, или околу 70% се лица од машки пол. Статистиката покажува дека човечкиот фактор и понатаму е главната причина за предизвикување на сообраќајните несреќи. Токму затоа, неопходно е повисоко ниво на јавната свест и континуирана едукација за последиците од непочитувањето на правилата и прописите, велат од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, кои реализираат серија едукативни трибини насловени „Животот е во твои раце“. Со 7,3 загинати на 100.000 лица се наоѓаме на 14-то, 13-то, 14-то место во државите од Европа, што секако говори дека имаме уште многу да учиме, имаме уште многу да работиме на ова поле. Целта ни е да се доближи информацијата, да се запознаат, да на секој можен начин да се направи превенција, а исто така и да се запознаат со последиците при сообраќајните незгоди, бидејќи се присутни. Најголемиот дел од сообраќајните несреќи во изминатите неколку години се случиле поради преголемата брзина, но и поради тоа што дел од учесниците во истите биле под дејство на алкохол. Тоа навистина е многу опасно, ризично, дека безбедноста во сообраќајот е една многу комплексна, комплицирана тематика и проблематика, бидејќи се работи за човечки живот, а знаете дека човечкиот живот нема цена. Минатата година, во сообраќајните несреќи кои се случиле на патиштата во Македонија, животот го загубиле 148 лица, од нив 24 биле деца на возраст од 1 до 18 години.